Поздрав сите дечки, јас сум Љупчо ХД и како што може да видите, конечно се наоѓаме на New City серверот, ова е новото клипче на New City серверот. И сега ќе земеме само оружје, отклучи gun. Си земеме оружје и денеска во ова клипче, како што може да приметите, е 12:45 часот, 10 јуни, значи вчера завршиме со школија. Заклучи gun, да го заклучиме gun пекот. Значи, завршиме со школија и наскоро очекувајте на мојот YouTube канал цело време клипчиња. Само секунда да средиме со звукот да не биде уклучен од играта, за да можам ја добро да се слушам без пречки, иако не снимам со Audacity звукот, така да може ќе биде малце полош звукот, но сепак мислам дека доволно добар ќе биде, не знам. Значи, ова клипче, дечки, само да ви кажам дека завршиме со школија, очекувајте цело лето клипчиња, влогови како што ќе правиме секој ден и слично, клипчиња, влогови, giveaway-ови на New City серверот, GTA 5, нешто ќе играме, може Counter Strike Global Offensive мисии и слично. Значи, доколку сакате уште нешто да снимам во ова лето, пишете во коментар, ќе го прочитам и може да ќе го снимам и тоа. Во ова клипче само да ви кажам кога ќе почнам да снимам со влогови. Марк Мартинес, голем поздрав до тебе, баце, да ставиме ГВ боја, ние ГВ боја. Значи, влогови на мојот YouTube канал ќе почнеме да снимаме за околу, колку дена испаѓа, сабота, недела, за околу три дена, значи, понеделник одам на очно, како што повеќето знаат, носам наочари поради што седам на компјутер претходно многу, 0,25 диоптер, мислам дека тоа е многу минимално, но сепак ги носам ја редовно и во понеделник, ако има потреба уште да носам очила или нешто слично, ја ќе земам леќи и тоа ќе можам да почнам да снимам со влогови за снимање. Значи да снимам влогови, затоа што ќе ми биде поубаво да снимам со леќи и по, како да кажам, порелаксирано, затоа што наочарите, на пример, кога играм баскет, полошо ми е или нешто слично, кога правам некои активности, потешко ми е да ги правам со наочарите, но нема везе, сега да не досаѓам со тоа. Значи ви кажав, во понеделник, најверојатно вторник ќе излезе првиот влог на мојот YouTube канал. Наскоро во влоговите ќе очекуваат и гости, како што се некои другарки од мој клас, некои best friends, што ми се, не ги кажувам кои се, и некои другари од кај мене, од кај што живеам, од школа и слично. Така да, влогови после понеделник, а денеска да се вратиме на New City серверот. Значи, кој што скоро сите знаете што играте на New City серверот, на 19 или не знам на кој датум беше, нека ќе се прави New City Summer Update. Значи, New City Summer Update, односно New City летен апдејт, тој летен апдејт ќе биде за околу 10 дена валјда, за 10 дена максимум, но 5 дена пред Summer Update или 2-3 дена очекувајте посебно клипче каде што све ќе објаснам што ќе биде на New City Summer Update, сега немам истражувано многу, значи све ќе ви кажам све што како ќе има и ќе направиме како датум и време и IP адреса, све ќе биде убаво направено во тоа клипче. За тие што немаат исто така играно на New City серверот, доколку сакаат да дојдат на Summer Update и да го наполниме серверот 500 од 500 и овој пат, како и секад на секој апдејт. А сега, ова клипче, значи, го започнав за да ги раздадам моите 22 милиони или 23 што ги имам. Значи, како што може да знаете, на Summer Update ќе има Global Money. Значи, ќе се избришат сите пари на New City серверот што се, и на почеток на Open само ќе се дадат 2 милиони. И по повод тоа ја нема зашто да ги чувам уште 10 дена, најверојатно нема ништо да купувам со 22 милиони. Така да, ќе одиме да купиме една коцка, да видиме кој ID ќе ни се падне и ќе ги трансферираме сите 22 милиони на него. Па он доколку има среќа, може нешто ќе си купи со тие 22 милиони или ќе направи нешто, зависи од него. Мене не ми требаат ни пари, ни ништо, имам приватна организација, имам возило, имам Golden Palmas, па да, приватна организација Golden Palmas, имам Golden VIP и се останато, значи пари не ми требаат. После ова клипче најверојатно ќе иде едно Counter Strike Global Offensive Competitive, каде што ќе ви покажам моите нови скинови и слично, а може ќе иде и GTA 5 клипче, а можно и да иде San Andreas клипче, каде што ќе рпаме конечно во нашата приватна организација. Купи, коцка да купиме и дице. Dice треба само да пишеме, за да може да видиме кој ID ќе ни се падне. Сега да се упатиме кон Народна банка и сега ќе се упатиме кон Народна банка да видиме, да се упатиме кон Народна банка, да стигнеме до Народна банка и ќе видиме кој ID ќе ни се падне. И еве, дечки, значи се приближуваме до Народна банка, односно новата Прокредит банка што е. Сега ќе одиме внатре во низе, ќе влеземе, ќе ја фрлиме коцката и ќе видиме кој ID ќе ни се падне и ќе дадеме све што имаме у нас. Сега ќе идем прво dice, не, прво stats, stats, б, грешка, значи утнав ова. Stats, значи имаме 21 милион и 900 мене, 900 илјади ќе оставам за мене, 21 милион ќе ги раздадеме, dice ќе пишеме, бројче 6, ID 6, значи Бојан Дропсекс, левел 1, ID 6, мислам дека нема да можам да ги трансферирам парите, затоа што е левел 5, трансфер, 6, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, играчот на кој праќате пари мора да биде левел 5. Dice, дали можеме уште еднаш, Љупчо фрли коцка на земја број 3. ID 3. ID 3 е Ел Даниелс, левел 16, значи, голем поздрав од тебе, баце, трансфер, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А, да, да, 21 милиони имаме, грешка моја. Значи, голем поздрав, брат, до тебе, брат, Ел Даниелс, мислам дека те знам и real life на Facebook, но не знам. Голем поздрав до тебе, со среќа си ги користиш парите и се надам дека ќе ги искористиш убаво. Голем поздрав до тебе, Џони Кларенсон, брат. Иначе ја не сум ти син тебе, туку ти мене. Значи, голем поздрав до тебе, да ги поздравиме администрацијата. Чекај, SMS 403, 4030. Еве го, поштен Ел Даниел, значи ме праша човечки дали сум ги дал погрешка парите за да ми ги врати, ако не сум ги дал. После ќе видам у видео, аха. Значи, голем поздрав до Џони Кларенсон, админс, ми пише пала, чекај само лидери, вака лидери. Значи, голем поздрав до сите лидери, значи, Ел Даниелс е лидер на Канал 7, Game Masteri, голем поздрав до сите Game Masteri што се моментално на сликата и голем поздрав до Арчи Гонзалес, значи, го поздравам лично и персонално затоа што ми се скарал, односно ми пиша дека сум го заборел и слично, но ја не играв еден и пол месец на New City, така да со никој се немав допишувано. Сепак, брат, голем поздрав од тебе, ако сум ти згрешил нешто, добро, прости ме, ако не, ебага здравје. Друг пат сепак ја со тебе секад би зборел. И дечки, тоа беше се за ова клипче, доколку се свиѓа ова клипче, like, share and subscribe. И во наредно клипче, односно во едно од наредните клипчиња може повторно ќе снимам и со Чакало, затоа што тоа клипче беше многу поддржано. Така да, тоа е тоа и се гледам наредното клипче. Поздрав до Паул Валкер.